за еден проект и продукт да успее, некој мора да постави визијата и стратегијата, односно планот за успех. Тој човек е проектниот или продукт менеджер. Истражувањата велат дека до 2027 година побарувачката во IT сферата за проектен менеджмент ќе се покачи за дури 33%, а оваа година во просек 43% од IT компаниите се во потрага по нови продуктни менеджери. Заради тоа, недостигот на кадри во проектниот и продукт менеджментот постојано раст. Дури 21% од нашите партнерски компании бараат проектни менеджери, додека на 23% од нашите партнери во моментот им се потребни нови продукт менеджери. Но, за да станеш дел од една од најбараните професии, потребен е одреден сет на вештини. Затоа, ние ја создадовме Академијата за проектен и продукт менеджмент. Аплицирај сега, бидејќи само во овој уписан рок, на Академијата за проектен и продукт менеджмент ќе добиеш плюс 20 курсеви целосно бесплатно.